Родителите од селото Долни Балван во општина Гарбинци излегоа на мирен протест, незадоволни од најавите дека ќе биде затворено подрачното училиште во селото. Велат дека нема да дозволат нивните деца секојдневно да патуваат до друго населено место за да посетуваат настава и бараат училиштето да продолжи со работа. Тие сметаат дека правото на образование треба да биде еднакво достапно за сите деца, без разлика дали живеат во град или во рурална средина. За нас ова училиште не е само зграда, туку срцето на селото и место каде што нашите деца го започнуваат образованието. За нас не е прифатливо децата од прво до пето оделение да бидат испраќани во други училишта, далеку од својата средина, кога веќе имаме училиште. Тоа значи подолго патување, поголем замор за децата и дополнителни трошоци и грижа на родителите. И јас како родител на дете што тука учи, што и друго треба тука да почне да учи, мислам дека треба да бидат децата тука и поради безбедност, и поради превози, и поради малтретирање и за се. Според родителите, затварањето на училиштето дополнително ќе го забрза иселувањето на младите семејства од селото и ќе го доведе во прашање неговиот опстанок. Наместо да се создават услови младите семејства да останат во селото, со оваа одлука се испраќа порака дека селото полека се празни. Кој би сакал да продолжи да живее во ваква средина кога нема иднина за младите деца? Жителите порачуваат дека нема да се откажат од нивните барања и најавуваат дека протестите ќе продолжат доколку надлежните не ја преиспитаат одлуката. Или ќе останат тука да учат, или децата нема да бидат пуштени на школа. Селото брои околу 120 куќи со околу 300 жители, а во моментот во подрачното училиште „Страшо Пинџур“ учат вкупно 13 ученика од прво до петто оделение. За Сител, Трајан Ристовски.